Семейството Ахмети го шири бизнисот. Компанијата Тор Индустриз во собственост на Дрин Ахмети, внук на лидерот на Дуи Али Ахмети, заедно со албанската фирма Певлаку, ќе преземаат контролата врз бизнис центарот Соравија во строгиот центар на Скопје. Иако Комисијата за заштита од конкуренција веќе објави информација како најава за промена на собственоста на Соравија, сепак конечна одлука и натаму нема. Комисијата утврди дека предметната концентрација може да потпадне под одредбите на Законот за заштита на конкуренцијата. Сепак, конечната одлука по ова прашање е резервирана. Комисијата ги повикува заинтересираните трети страни да достават забелешки и мислења за оваа концентрација. Со увид на ТВ24 во податоците се гледа дека Дрин Ахмети е собственик на Тор Индустриз уште од 2020 година, а неговото име се врзува и со компанијата Еверест, каде Дрин се јавува како кособственик, а која има активна концесија за експлоатација на локалитетот Буковик во Зајас. Оваа фирма досега добила 5 тендери со вкупна вредност од 8 милиони денари. Негов партнер во оваа фирма бил и Бесин Ахмети, неговиот брат. Дрин сушност е син на братот на Ахмети, Фекри, а не е првиот кој како близок роднина на истакнати политичари, самостојно води големи компании. Покри внукот и синот на Алиш, Кумбин Ахмети, се јавува како еден од собствениците на компанијата Мега Повер, чија дејност е производство на струја. Не само на Ахмети, туку деца и близки на други функционери, веќе влегува во различни бизниси, пред се во енергетскиот сектор. Собствена фирма за струја има и синот на екс-премиерот Зоран Заев, а лани и супругата на Ковачевски влезе во овој бизнис. Опозицијата пак неодамна обвини дека вице-премиерот Ахтан Груби исплаќа државни средства на компанијата Етат за Травел, во собственост на неговиот брат Ветон Груби.